Заврши првото тромесечие од моментот кога започна да се работи на проектот, односно на информативно-документарниот филм „Жртвите на семејно насилство, жртви на системот“. Колегите кои што работат на проектот, снимањето, интервјуирањето со луѓето кои што ќе бидат дел од самиот информативен филм, па дури и жртвите на семејно насилство, веќе активно работат. Се снимија неколку интервјуа, се направија неколку видеозаписи, кои што секако ќе послужат во понатамошната имплементација на проектот. Не само што се направија и првите чекори, односно се побара од сите релевантни институции, сите релевантни чинители, психолози, социолози, интервјуа да се направат и послужат во понатамошното емитување на документарниот филм. Веќе е начелно изготвен и сценариото, односно сценарио по кое ќе се води целиот терк на документарниот филм. Се надеваме дека на крајот финалниот производ е единствената цел всушност и со проектот, дека ќе се подигне свеста, ќе биде емитуван повеќе пати не само на телевизија Вис, со која што Здружение на граѓани Скај Плус склучи и меморандум, дека интерес ќе пројават и останатите телевизии низ земјава и истиот ќе има за цел секако подигање на свеста, не само кај жртвите на семејно насилство, туку и кај насилниците, а секако и кај институциите за поажурност и помала бирократска попреченост кога станува збор за помош и кон жртвите на семејно насилство. Ние се надеваме дека до завршувањето на документарниот филм дека ќе биде имплементирана и Истанбулската конвенција, со која што жртвите на семејно насилство ќе имаат поголеми веќе права и можности, социјална заштита и така натаму, и сѐ она кое што секако Истанбулската конвенција им го нуди на жртвите на семејно насилство.